Ова е старата чаршија. Ја помнам ваква уште како дете, кога овде имаше чевларски дуѓен татко ми. Сета чаршија го знаеше по навиката да испие дупла ракија пред да го отвори дуќанот, поради што честопати имаше преврзан прст, но и име како најдобар чевлар во градот. По неговата смрт дуќанот ми остана мене. Ова е тој дуќан. Порано околу него беа дуќаните на другите занаетчи. Откако изумреа, во нив ги вселија своите продавници по малите предпријатија од градот. За нас новите луѓе што дојдоа со продавниците беа лош знак, но со време старата чаршија и нив ги направи своји деца. Ова е Доне Шарениот, најбараниот мајстор за ќиури. Откако сони дека Билбил ќе му го испее часот кога смртта ќе дојде по него, ја наполни работилницата со билбили, цврсто убеден дека ќе има време сам да си го направи мртовечкиот сандак, а не тоа задоволство да му го дозволи на некој друг. Спроти него е кафеанчето Дебела Сенка, а ова е газдата Жан. Така го викале во Париз. Не е било кој. Жан беше танц мајстор во младоста, а подоцна и келнер на Монмартр, 28 години. И 2 години на Пигал. Купно 30 години. Не спа. Последен во чаршијата што го наследи занаетот од татка си е тенекеджијата Джумер. Джумер, луд противник на пластиката, беше начул некаде дека треба да се бори за секој можен купувач. И еден ден довлечка джип од отпад. Го поправи, го бојади се и сега можете да го видите како мести олуци по селата и го препорачува тенеќето против пластика. На берберот Ацо Мамецот, познат по тоа што за еден ден уловил 49 сомчиња, берберницата повеќе му служи за во неја да ги раскажува своите рибарски приказни. Поради својата неспирлива потреба да раскажува, подстрижувањето кај него може да потрае со сати. Затоа му доаѓаат само луѓе на кои никаде не им се брза, како што е човекот што сега го дотерува. Аврам Ламјата, задолжен да го навива градскиот саат. Сарачот Павле Попот се помалку успева нешто да продаде. Често пати можете да го видите како седи спроти својот дуќан и гледа во него, попусто надевајќи се дека некој ќе го побара. Ловџи е, но луѓето велат дека, одејќи на лов, си улеснува на душата. А ова сум јас. Би се рекло се држам како момче, иако имам 68 години. Здраво. Која? Како која? А, јесте нова овде. Драва од жолтите кутии. А каде си имал? Лежи дома. Притисок му се качил. Кутриот. Тој притисак сите нас не демне. Да го поздравиш многу од мене. Од Димко Чевларот речи. Не знае тој мене, имам дуќан овде подолу. Кажи му да се држи. Ќе му кажа. Да се држи. Еј, Димко! Цигарите си ги заборави. Благодарам. Се случува понекогаш и да заборав. Добро утро, професоре. Добро утро. Мајстор Димо, пред малку те барав, ама немаше никој. Празно дуќанчето. Како немало никој? Секогаш има некого. Чиракот остана. Не знам, ама немаше никој. Да, мене вчера ми зинаа чевелите. Поправо, овој чевел ми зина уште пред една недела, ама си велев, има време. А сега, гледам, и другиот се распаѓа.
Знаеш дека имам мака со нозеве, не се наоѓаат веќе добри чевли во продавници. И велиш немало никого, а? Нема. Ама, зашто ми викаш ти мене? Така. Тимо! Кажи кога да дојдам. Биде самиот. И дојди сега, де. Сега сликам. Каде е детиште? Кој? Па чирекот. Каде да знам? Бас се зачудив што нема никого. Чирекот го бараш? Знаеш каде е? Па кој не знае? Целата чаршија знае каде оди. Добро де. Чу што сакаш? Што стоиш уште? Гледаш дека имам работа. Зикава многу ме отмора. Ама што се изморат? Да не работиш нешто? Весь ден висиш овде. Епа што? И немој да пушиш, може шефот да дојде. Добро, внимавам јас. Ај ти. Слушај, Слушам те, слушам. јас сум дојдена пред тебе во Шаршија. Па? Ко знам Димка, тој не сака безделници. Па така ќе знае. Тој на пазари барем половина час нема да се врати. Биди сигурно. А ако се врати? Ако се врати, ќе му речем дека бев шајчиња да купам, ете тоа. А, купили. Во? Што е ова, бре, детиште? Зато ли те пушти татко ти кај мене? За да ја да учиш или да сееш во? Добро, мајсторе. Оно коли се остава дуќанот. Ајде, вради пред мене. Ајде. Значи, пушти некоја музика и за нас по старите. Ајде. Не ти чини ова, детиште. Не ти чини. Во лагата се куши нозете. Најлошо е ако изгубат доверба во тебе. Ајде. Како ќе овој неред? Гледај. Гледај, кај да седнам. И овде седни. Лепилово пак си го оставил да ветре. Остави јас. Дете, ако веќе пушиш, не оставаја циганата било каде. На оние чевли им удрили налчина. Уште од кога? Гледај, убавина. Ова е чевел. Ништо досега од мојава рака не излегло лошо. Што, не чина? Не чинат. Не чинат. Не се прави сега така. Ајде, Евтиме. И ти почна како оние. А што да не мислиш, оној Никола прави подобри, а? Плукни залепи, како за на тој век. А овие фабричките пак, картон, еден доши ќе зина. Што се жештиш?
За нашиот фудбалски клуб велам. За фудбалерите. Се степале со судијата. Не чиле. Не оди тоа така. Нели? Еј, тие, сине, ништо друго, туку само на фудбалот мислиш. На што друго е? Фудбалот и кркалак. Што ми останува друго? И како да ми се подналути малку, а? Кој? Јас? И затоа што ти свикав пред девојчина. Не, мајсторе, него... Не требаше да ми речеш детиште. Што си ми, ако не детиште, а? Добро да, ама не требаше пред девојчето. Маши, ништо не знаете, само знаете да се удирате в град, ете тоа знаете. Цвете. Што? Што? Амал да земете. Ма каков амал? Амал. Кога би земале амал за секоја ситница, отидоа пари. После ќе сакаш да јадеш и ти и децата. Еден котел не ви достатува кој ќе седне пари. Тук! Ма тука ли се остават? Сакаш да ни го украдат? Ајде, брго, кревај го. Ајде. Вам. Добар ден. Добар ден. Добар ден, победете. Би сакала едни чевли, ама здрави, јаки. Да. Проштавајте, ама ние не правиме женски чини. Не, мајсторе, не женски, машки. За машми. Ако го пуштам сам, како ви е, и дупнати ќе му дадат. Така. Ајде, што чекаш, собуј се. Еве, победете, овде. Добро, Цвете. Ве молам, дајте ми број 39. Јас Да. дете? Јас ќе ви Ти да дам. молчиш. Чек. Овде имаме едни многу убави 39. Добро, мајсторе. Поведи. Десната нога, десна. Ете така. Ама Цвете, јас носам 41. Што сакаш да кажеш, дека јас не знам кој број носиш? Тоа ли? Не, мислев, си се збркала. Јас да се збркам. Јас? Нема тогаш чевли. Разбра, кога е така, нема чевли. Ајде, излегувај пред мене. Излегувај. Тепихот, влечко. Извинете. Другарче. Чевелот си го заборев. Извинете. Благодарам. Ајде со здраве. Цвете! Чекај! Браво, бре, Димко, бре, ала да ми тие. Навалиле муштери и купуваат. Гросе пазар. Абе, брат, 100 пати ти имам кажал. Не се прават чевли вака како што ги правиш ти. Лангзам, чук. Најнема. Така знам, така правам. Добро. Сергут, ајде да ве честам. Ми стигна денеска од Германија нова машина. Електрична. То ти е чудо од машина. Додека ти направиш еден чифт, јас со неј ќе направам 100 чифт. Дете, ајде, тргни до кај Жан. И земи за тебе и за ефтина оранжачиња, а јас и ти пивце, нели? Не пием. Ајде, варум. Не дава бабата, Не дава и бабата, а и оној син ми од Скопје, докторот. Притисокот ќе ми скопна. Притисокот, Серго, значи за него оранжачи. Добро. И слушај, немој да се задружаш онамо многу од спротив, ајде. Ајде, снел. Син ми препиша една тегла лекови. А знаеш ли ти што чувам јас во таа тегла? Лепилото. Апчињата ги фрлим. Немам друга работа, ќе пијам лекови. Мај ливер, колега, ја уплатив денеска и за нов дуќан. Еве, зграда Б4. Оние што се градат во центарот. Па да, се ширам. Па време е веќе Никола да бега од овие шупи. Да најдоцна за 5 месеци се вселувам во нов дуќан со големи извози, а во нив неонско осветление. Камерати, зикер. Мене ми е убава и ова една сијаличка од 85 вати. И фирмата ќе биде со неонски букви.
Сериозно? А сериозно се разбира, Евтиме Никола никогаш не бил несериозен. Никогаш. Да, имам две големи одаи. Еве го ста се пица. Ево, Коля. Браво. Браво. Пирце. Одлично. Ладно пице. Одлично. Но, Думков. Техника. Дай техниката. И ви велам, има две големи одаи. Во едната одаја ќе биде работилница, а во другата ќе бидам јас. Тоа ќе биде до мало салонче со 3 фотели. А муштирите ќе влегуваат низ врата со темно стакло. Да? Не јадавам јас оваа моја старудија ни за мермерен дуќан. Златна врата да ми стават. Пак ќе си ја сакам оваа моја црвојадина. Ама ќе видите, бре, луѓе, бре, тоа ќе биде 21 век, бре. А што ќе видиме? Арно ми е мене и во овој 20-тиот. Каде, бе, чекай, бре, Евтиме. А не ти кажав какви ќе бидат зидовите, каков ќе биде подот. Нека, Коло, нема да умрем до тогаш. Ма чекай, Ќе го видиме и тоа. Ма чекай, бре, подот ќе биде со лакиран парче. Ей! Чекай, застани малку, море! Ќе ми викнеш ли една ракија? А ти излажеш нешто. Не вражи ми, мајка, не те лажам, за тебе ќе те лажам. Добро да имаш ракија. Имам. Извитрина Бабевска е председателот во општина да ми подпише некои документи. И кога гледам таму се собрале инженери, доктори, се договараат и решија ќе ја урнат чашијата. Што? Така решија инженерите да сурне чашијата и точка. Чекај се, стои! Не бегай, море! Море ми вети ракија. Димо! Чаршијата ќе уриват. Како ќе уриваат? Кој ќе изважал? Не лажам, жими се најмила, не лажам, така решија инженерите ќе ја уриваат чаршијата. Па знаев јас, бре, луѓе, бе, знаев јас. Ви реков. Си одат годините, Авраме. Почнавме да забораваме. Не е чудо што не можеш да се сетиш како се викал првиот градител на Саат. Убаво го научив и ми отиде. Ама му реков јас на директорот да не ме става мене на оваа работа. Ништо, де. Поседи си оваа година, после пензија. А кој ти рече дека треба да ги знаеш податоците, а? Никој. Ама мене ми е срам да не знам. Доаѓаат луѓе, прашуваат. Стар човек сум. Се и се што сум поминала, ваму не знам ништо. А мене што ми се има случено, насум не се случува. Попладне беше така, жива душа нема. Си седам јас тука и си подпивнувам малку ракејчка, си подпивнувам. Кога во дуќано влезе еден средовечен човек, така, убаво облечен. Може едно бричење, вели? Како не би можело, ами зошто сум овде? Го бричам јас и се нешто си мислам, познат ми е човекот, каде ли сум го видел? На телевизија да не беше? Не, таков човек што бара овде да се бричи кога има помодерни берберници во градот. Здраво, Рампо, здраво. Па се сетив, да не сме биле некаде на риба ловење заедно? Не. Ма не, го прашувам јас. Него. Сме се сретнале, вели? Како не сме се сретнале, и риба сум јал кај тебе, вели? Кога? Есента, 41-та. А мене ми светна во умот. Крап! Ти си! Кој крап? Не, крап го викавме, зашто на времето многу крапови ловеше во Црна. Тој беше илегалец кај мене дома еден месец. Потоа замина во партизани. Среќа, вчера имав у Гомеро едно сомче, пак го поканив дома,
па си спомнавме за тия времиња. Мамец, не стој така. Чарчијата ќе урива. Што зборуваш, бре? ќе Какво урива? уривање? А бре, ќе уриваат, решиле во општина инженерите, ајде. Не оставај вака. Чекај, бре, ти имаш време да чекаш, ова работа не чека. Ма како уривај? Море, Трајче, те знам уште како дете. Знам дека имаш навика онака. Не да лажеш, не. Море лаже. Не, туку онака малку да подлагуваш. Така да речам, да ја заобиколуваш вистината. Ништо јас не заобиколувам, ништо јас не заобиколувам. Сакам да речем дека имаш погрешна фантазија. Што имам? Фантазија. Живе велосипедот, јас немам ништо. Имаш. Немам ништо. Како сон. Така. Значи, она, за уривањето. Тоа е некако, како да речем... Делириум или така нешто. Плод на фантазијата. Ништо јас немам. Никаква фантазија. Само едно знам. Изутринава кога бев кај председател, таму председателот и инженерите вака нешто се договорија, и ќе уриваат чаршијата и точка. Добро бе, Трајче. Зошто ме лажеш? О, мајко Марија! Нели? И јас ти ветив ракија, дупла. Еве, кажи ја вистината. И твоја е. Епа моја. И твоја е. Епа. Хај, не... Добро, де, што си рекол порано, сега не плаши се. Ај, пинди. Ајде, еве вака. Кажи. Како? Ќе ја уриваат чаршијата. Него, најдам јас него. Тој не внимај. Слушај, Трај, ме знаеш ти мене каков сум кога ке се налудам. Чекај, немој така грубо. Како немој така грубо, бе? За цел живот ќе му го помнам. За цел живот ќе му го помнам тоа што ме затвори ушарениот ковчег, да знаеш ке ти го помнам за цел живот. Речи дека не ја уриват, јеве. Што? Литрово е твое. Чеки полека, да се договорим. Значи, ако кажам дека не ја уриваат, литрово е моје. Тоа е... Така е. Зборот си е збор. Добро, значи не ја уриваат. Ма што ви рекол јас? Ја сега ја зборува вистина. Чекај, не, да се договориме. Вистината е дека ќе уриваат чаршијата. Како бре? Ти го реков да си го земеш. Никој не веруваше дека Трајче, општинскиот курир, најпосле во животот кажал вистина. Хришан му забрани да приде во кафената. И Трајче насекаде се жалеше дека го мразиме и сакаме да го пикнеме во мртовечки сандак. Најпосле се смиривме, а тој од среќа лажеше како и порано, дека има силно влијание врз председателот на општината и дека ќе ја употреби сета своја моќ и врски да не ја урнат чаршијата. Сатот објави полноќ и помислив на текстот што е запишан на неговиот влез. Не радувај се кога ме слушаш, зашто со секое моје очекување ти си се постар. Влези. Тоцна е, веќе ќе настинеш. И не пуши многу, пак ќе кашлаш. Легни си ти. Сега ќе дадам. Легни си.
Утринава треба да дојде син ми со фамилијата. Од Скопје. Оној што ми даде тегла со лекови. Затоа не излегувам, јако знам дека другарите се собрани во кафеаната кај Жан. Прв пат од два издржувам дома. Бабата отиде нафурна да го донесе кадаифот, што секогаш го прави за внучињата. Кога да дојдам? Ќе биде. Веднаш ќе ја ставам. Добро. Дојдите околу кладне. И леп сакаш, а? Аха, попечен. Попечен. Син ми сака попечен. Повелете. Дојдо твоите? Сега треба да стигнат. Нашите отида утринва. Многу работа ги чекала. Пак останавме сами со моите. Сами. Додека сме на розе, сами. Па после Како е Димко? Те слуша, а? се јадосува за чаршијата. Каде? Овој уште не се дојде. А јас не можам да седам, место не ме држи. Морам да одам до чаршија. Уриваат. Одамна требаше. Едвам чекам. Ќе добијам нов стан. Овде ќе направат најубава и највисока зграда во градот. Така велат. Табла. Таблата море не ми е запишеш. А? Јас имам табла, немаше тој. Но оваа зграда море. На таа страна. Леле. Ајдуци, биринџи, бре. Ајде шкеф. Але, море, поп je тоа, море. Поп je тоа, преде, дама, што не си видел зрцалата од дома море. Епа и два. Ајде, кој? Деветка. Аме не игра. Дуплира. Табла. Како двојката, ја имам джонка. Ете, пак ти зет. Но остави ме да играм. Ама што остави ме да играм? Јас сум ти среќен, ќе одам кај Донета. Си ми притребал. Има нешто ново.
Нема. Што ќе има? Јас пак нешто си мислам. Може би сепак нема да урива. Ама јас овој пат на вистина не лажам. Ти молчи сега. Подобре ќе беше да лажеш. И да не сум те човеке додека си жив, да кажеш и најмала вистина. Бите, ај момент. Тој да среќа од вистината. Ај, ти сега е претер. Јас ти се обезбедив. Па ти само на себе мислиш. Бе, не вамо ти. А бре, фрли му. Кет. Ете. Море, чекај, табла. Кој е? Ајде, Ајде. Леле. Ајдуци, биринџи. Ваква есен. Еј, Париз во есен е најубав. Јас 1902 година со коњот отидов за Битола. Доста. Гледаш дека слушам. Еј, пари. Златни години. Никако не можам да сметам. Што убаво наоѓаш во овие нови згради, се цемент и железо. Ми пристудува кога ги гледам. А што ово наоѓаш нови старуди? Секој ден може наглава да ми паднат. Не ти паднале досегата, сега ќе ти паднат. Како што велиш Джан, Париз никогаш не ќе беше толку убав ако му ги уриваја старите згради. Ниеден град, не само Париз. Што? Треба ли нешто? Не, седи се. Ајде. Добро бе, луѓе, што сте навалиле толку на мене, па не уривам јас чаршијата. Не уриваш чаршијата, ама ја напушташ, а тоа ти е исто. Ако е исто, тогаш си одам. Си одам, не играм. Што го задемаш, си отиде. Па што ако си отиде? Јарно што си отиде, се што фрли ти зеде. Па со кого ќе играме сега? Кого ќе играме? Не ме се, еве го попот. Попе! Дојде да довршиме си игра. Доста беше. Жан, доста со таа музика. Или најди нешто друго, или изгасни. Чаша кисела вода. Абе, како тоа ништо да не уловиш денес? Вчера јас едночу до зајаци, ребици, препелици, потепав. Кај ти се зајаци? Орај, какви зајаци. Уште од мугрите излегув. Ги шетам ридовите и гледам ораат селаните со трактори. Нигде коњ не видов. Само еден старец со 2 бивола. Гледам на неколку места дошле со автомобил во нивите, со комби. Ги оставиле подсенка и копаат. Си помислив, може би е добро што ќе ја уриваат чаршијата. Порано беа потребни сарачи. Некви пазарен ден. Врија улиците од селани, а никој не ми стапна дуќан. Само пумпата за лозие прскање си ја продадов. Каква случајност? Ке беше случајност да не ме виде кога дојде. И
Имаш добро око. И убава, не? Аха. Чекаш некој? Да. Епа... Убаво. Мислам, убаво место за состанок. Мирно е. Сенкичка. А ти? Јас појдов ете така, да се прошете. Веројатно не ќе бидеш сам. Се разбира. Епа... Ај здрава. Здрава. Повели. Ова ли е таа твоја скришно место? Ево е. Еј, на што ти личи она? Кој? Она карпа там. На слон. А тебе? Мене на штрк. И зашто не би сакал да ја урнат чаршијата? Така ќе видам кога ќе нема твојата придомна. Тоа? Па ќе ни дадат Тоа. нова. Каде? Во оние нови згради во центарот. А ти? Што јас? Па каде ќе работиш ти? Не знам. Вистина не знам. Си мислев нешто... Може би ќе се запишем во на училиште за ученици во стопанството. Ќе останам кај Димко. Ќе останам додека му треба. А тој беше многу среќен кога дојдов за тоа што имаше некого кого да учи. Еј, знаеш што? Тетиште. Она во паркот. Не чекав никого. Вистина. Кај да не е. Убаво. Еј, кој се бои нам вака побаво? Па ти би може да се пријавиш за некоја мист. Мис? На што? Па мис на продавачките да речем, а? Е, па ми може. Заđуме. Браво. Ќе застане за тебе Магда и да не имаме што се ради. Не те пошто. Мислиш ние двајца? Епа, кино. Ај бе, немат кај многу од околу. Па така? Ајде, летни. Ајде. Ајде, мајка. Добро вече, добро вече. Што е овде, море, Джуме? Кај седнам овде? Еди. Кажи зашто ме остави и ме облисо тага. Може некоја мисли кога те глукне, ама тоа за маш како тебе ништо не е. Слушај, дете, ај пости во ранецот имам ракија ако сакаш. Не пијам јас. Не пијаш? Те ти ще едно. Полека. А не плашете се, не плашете се. Пијам, возам подобро од резен. Само едно си имам преватено. Еве, погледнете, може ми се една рака. Не, не мораш. Гледай. Добро, бе, добро. Ова беше онака само за пример. Добро, бе, Джуме, не туку брзај толку, бре. Како да не брзам? Како да не брзам, бе? Вчера бе во Горносело, кај еден пријател. Се женеше па направи куќа. Леле, кога изведе на ракија. Жолта дуња. Па кога му едно пиење, цела ноќ, до пред малку, и ми текна дека Лазо Мелемо треба да го женам кумсу му. А времево... Ами, ние денеска видовме една свадба. Може би се ожени. Кој бре да се ожени? Лазо да се ожени без мене, Мелемо? Да. Никако. Тоа не може да биде никако. А кој ќе му направи корито, бе? Еј, па после леѓен, па тенекија, па кофи. Од тенекија, брат. Од тенекија, а не од пластика. Не знам, Джуме, ама јас видов една свадба денес. Кој бе? Лазо Мелемо да се ожени без мене? Никако не може. Кажи зашто ме А после...
Кој ќе му пее на свадбата, ако не ја? Не плаши се, бре, дете. На свадбата треба јас да пеам кум су му. Кажи зашто ме остави и ме обли со тага. Нека се... Деца, деца. Денеска ручавме сами. Синот се јави по телефон кај комшиите дека не можат да дојдат. Имале работа. Овде ќе биде за сега најдобро. Што мислиш ти, а? Мислам да седнеш и да се одмориш. По што? А не сум јас уморен. Ово е од горештина. Ти што читаш? За фудбалот, како секогаш. Дуќан повеќе нема да има. И Чевли нема да право. Ама ќе крпа. Еве, имам јас, мајстор. Да? Еве, чекай. Поведе. Од кога ти пушиш драв? Баш сте добри. Благодарам. Најпосле те најдов. Добар ден. Добар ден, добар ден. Тргнал некаде, ќе го почекам. Но гледам и другите дуќани заклучени. Јас знам дека сум расејан. Си помислив дека сум дошол во недела. Но се сетив дека излегов од час, а во недела немам часови, значи не е недела. Понеделник се. И јас го заклучив тоа, но после, кога намина Жан. Добар ден. Добар ден. Благодарам, добро. За ракиичка сте или може би ладно пиво? А, не,
Благодарам, не пием. Да продолжим, драги слушатели, с Кафенце. музички песноплов. Благодарам, не смеем поради притисок. Ох, тој пусти притисок на оваа горештина. Појавена пред повеќе од 20. Само обична вода, бе моля. Јас ќе ви донесам. Западите наша земја. И што сакав да кажам? Да. Намина Жан и ми кажа: многу ме натажи. Што ќе правиме ние без старата чарши? Во младоста, кога дојдов во овој град, таму ги поминав на љубавите своји години. Повелите. Одам на вешето, да. А за чевлите, сега значи не ќе можеш да ми ги направиш. Кој ти го кажал тоа? Да не оној Никола, а? Проси. А јас само мислев. Донеси веднаш да му земам мерка. Ајде. Веднаш, мајстре. Собој се. Собој се, ајде. Ама, зошто да се собувам? Знаеш... Ама не знам, ништо гледаш, уште не сум среден. Ајде, собој се. Се сеќаваш? Собој. Кога ми ги направи првите чевли? Пред 35 години. Па би можеле да прославиме, а? Липите беа расцутени, а јас ја водев ќерката на аптекарот. Ако се сеќавате, беше најубава во градот. Ја водев на игранка. Сеќе беше поинаку да не танцував таа вечер. Онака случајно, од турканицата, го згазна татко ми. Готово е, можеш да се обуеш. Готово. Така Готово. брзо. Да. Па, кога ќе бидат готови? Ќе почнат дождови. А уште утре. Овие чевли ќе бидат поубави од оние пред 35 години. Благодарам. Srce ti go grabna.
Кај си? Го испративме трајчета да те викне. Кога ќе биде? Утре ќе урива. Твоите лица гора, сестро, пак ќе ти се врата. Твоите лица гора, сестро, пак ќе ти се врата. Нема запирај, другари. Друга, не спа. Стој! Чекай, бе. Каде? Време ми е да си легнам. Си легне. Поседи уште малку, не ќе живее 100 години. Не ќе живеам 100 години, а сега имам 102. После 5 месеца ќе наполнам 103. Ајде, бре. Секогаш си легнував рано. Рано, а? Најкасно во 8 саатот. А станував со петлите. Зори. Не сум пушел. Редовен живот. А си пил? Не сум се коцкал. А си пил? Не пиев ни вино, ни ракија. Воопште. Умот ми е бистер. Ајде, бре. Како не пиеше? Кога јас лично те служив пред 40 кусур години. Компри. Кој беше ти? Жан Кенерот, бе. Кој беше? Ајде, сери.
Ела, цигара! Не ли ти реков додека си жив да не кажеш ни една мисля? Аби чекай, бре, не Кажеш, бре, да разбереш. Абе, не да мене ги дадам. Бульдозерите, да ги видиш колкайте бульдозерите. Колкайте! Откако ја урнаа старата чаршија, мамецот не отвори нова берберница. Ги подстрижува само блиските пријатели кај нив дома и честопати оди да лови риба, придружуван од Жан. Доне шарениот прави ќури во својот подрум. Од неодамна сони дека Гулаб ќе му ја донесе веста за часот кога ќе умре. Веднаш потоа со невидена страст започна да собира гулаби, но за секој случај билбилите се уште ги чува. Никола не се всели во нов дуќан, туку се вработи во новата фабрика за чевли. Сарачот Павле Попот се почесто оди на лов, талка по ридовите, но никој го нема чуено да пука. Чиракот се запиша во средностопанско училиште и повремено виси во новата стоковна куќа. Ефтим и Аврам Ламијата играат табла со пензионерите во паркот и понекогаш ми прават друштво додека крпарам под тремот. Со бабата честопати ги гледаме фотографиите од старата чаршија и како што пишува на едната од нив, ни 1000 зборови не можат да го кажат она што го кажува сликата.